Затворениот базен во училиштето Невена Ѓорѓиева Дуња во Кисела Вода ќе биде пуштен во употреба во 2025 година. Базенот кој беше започнат со градба во мандатот на минатата влада, основците ќе може да го користат од мај следната година. Министерот за спорт Борко Ристовски со градоначалникот на Кисела Вода Орце Ѓорѓиевски денеска извршија увид во градежните активности кои се во финална фаза. Со гордост можам да најавам дека без разлика што овој проект почнат од претходната власт и застанат после 4-5 години, мислам дека со гордост ќе најавам дека ги разрешивме дилемите, најдовме заеднички јазик, повторно ќе повторам, со економскиот оператор и на големо задоволство на министерството и мое лично, ќе продолжиме да ги градиме овие базени, ќе продолжиме да не останат едно црно ругло во секој од општините генерално низ Македонија. За жал, во минатото не можевме да направиме исчекор, иако јас како градоначалник често пати барав од тогашниот министер, односно директор на Агенцијата за млади и спорт, да видиме до каде е процесот и кога би продолжиле градежните активности на овој базен кој што е во рамки на ово основно училиште, немаше никакво придвижување напред. Базенот е од затворен тип со должина 25 метри и ширина 9 метри, како и длабочина 1,2 метри, односно 0,8 метри во другиот дел. Станува збор за полуолимписки тип на базен и ќе биде наменет да се користи за едукација, обука и пливање, а истиот е со ФИНА стандарди. Почна да го гради минатата влада, но не го заврши од непознати причини. Министерот за спорт рече дека нема да бидат издвоени дополнителни финансиски средства и покрај доцнењето на изградбата, но објасни дека доколку истиот се завршил порано, државата можела да заштеди на материјали. Цените кои што тогаш беа за изградба на еден базен се едни, после 4 години со инфлацијата цените се сосема други, така да затоа и искажав голема благодарност до економскиот оператор кој што во заеднички договор и разговор најдовме едно решение кое што ќе биде, пак ќе повторам, јавен интерес, без дополнителни трошкови од државата. Со базенот кој е финансиран од владата ќе стопанисува општината Кисела Вода, а покрај основците од училиштето Невена Ѓорѓиева Дуња ќе може да го користат и другите граѓани. Во фаза е изградба на уште пет вакви базени, а градоначалникот Ѓорѓиевски објасни дека владата ја гради и салата Расадник, но со неа ќе стопанисува општината.